Почитувани, ВМРО ДПМНЕ, како најотговорна политичка партија кон граѓаните и државата, е спремна да се откаже од техничка влада. Само дуи дувлото на криминалот да нема технички премиер. Дуи со месеци е во епицентарот на сите криминални скандали кои ја тресат Македонија. Партија во која не остана неискомпромитиран и некриминализиран кадар не може да го даде техничкиот премиер на државата. Од Артан Груби и дуќаните на брат му, хотелите на Шапка и коцкарските закони, до милионските кирии кои ќе ги платја лотарија, до најкриминалниот политичар во Македонија. Бујар Османи, кој сака да остане со ракавици, е фатен како дава милионски тендер на партиски донатор на ДУИ. Семејството на Ахмети плива во бизниси и милионски сделки. ДУИ е партија која е поим за незаконско работење. Најнов пример за тоа е непријавениот имот на директорот на градежниот инспекторат Фатмир Арифи, кој фатен во незаконско постапување ги обвини вработените во инспекторатот затоа што тој не го пријавил имотот, или поедноставено, кабелот е крив повторно. И кога ќе сакаат да се вадат низ призмата албанците се нападнати, нека си признаат дека албанците 7 години поред ги напаѓаат токму тие, зашто заради нив албанците се иселуваат исто како и македонците. Мајките, сопругите и децата албанки исто како и македонки плачат за своите најмили кои заради нив морале да се иселат од Македонија. Дополнително, мора да се нотира и дека техничките влади се крајно неефикасни и нефункционални. Во два наврати, во минатото, и во 2016-та, и во 2020-та година, видовме дека граѓаните имаат повеќе штета. Време е Македонија да има функционални влади. Граѓаните и државата не треба да ја платјаат цената на политичките пазари. Ви благодарам. Прашање? Онака како што кажавме, граѓаните и државата не треба да ја платјаат цената за политичките пазарења. Имаме отворена понуда до СДСМ, нека ја разгледаат пред време да не даваме хипотетички одговори на хипотетички нивни реакции. Има отворена и јасна понуда, нека се изјаснат. Ви благодарам.